Во Прилеп започна 57-то издание на Македонскиот театарски фестивал „Војдан Чернодрински“ со новиот концепт на уметничкиот директор Ана Стојановска. Отворањето, наместо како досега во салата на Центарот за култура „Марко Цепенков“, се случи на отворено, на бина поставена пред оваа установа. Актерите Петар Темелковски и Петар Мирчевски се годинешните добитници на наградата за животно дело. Темелковски искажа голема благодарност до публиката која што пред сѐ го одржала овој фестивал. И благодарение на таа масовна поддршка на фестивалов, со сите чинители заедно и пред нас, и тие после нас што ќе доаѓаат, фестивалот веќе гордо и со големи чекори патува кон втората половина од своето столетие. Мирчевски пак упати своја порака до младите генерации на актери. Многу да читаат, многу да работат, многу претстави да гледаат, да го сакаат тоа што го работат, оти нихилизмот не носи кон никаде, ова не, тоа не. Мислам, треба со работа сѐ да се постигне. Фестивалот го отвори „Нема струја за електричниот стол“ на Велешкиот театар. Годинава ќе има девет претстави во официјалниот дел, а главното мото или пораката на годинешниот фестивал гласи „Враќање дома“. Сакав на ова место во Прилеп овие осум дена да се случува едно убаво чувство, да се вратиме сите дома, затоа што дома е најубавото чувство. Дома се чувствуваме најубаво. Но забележително е тоа што нема интерес за поставување на домашни драми, на што реагираат и театролозите. Имаме 18 државни театри кои целосно се финансирани од државата и би требало нешто да одработат за тоа што го добиваат. Македонската драма, националната драматика е толку малку застапена во нашите репертоари. Во Градската библиотека пак, како прва содржина на овој фестивал, се одржа изложба на фотографии од избор книги од раритетна збирка, а се изложија и дела од роднокрајниот автор Коле Чашуле. Фестивалот ќе трае до 16 јуни.